Светската закана учирењето на коронавирусот не ги спречува битолчанки да си се почестат со понекој пакет аранжман за празникот на жената 8 март. Порано се знаеше, од работа со жените, колективно во кафеана, повеќето од дамите ќе си го одбележеа празникот. Денес се почесто жените се одлучуваат да го одбележат 8 март надвор од нашата држава, така што и годинава заканата од коронавирусот не може да ги сопре битолчанки. Сите знаеме, е сериозна работа, до сега може би најсериозна на ваква во светот, но како и многу други пати, многу малце ефект има кај нас. Иако сите зборат за тоа, слушаат се, разговараат, се плашат, немаме ниту едно откажување до сега на патувањата, а посебно не за 8 март. Може би за некои далечни патувања, да, што имавме, имаме препораки и од авиокомпанији, и од одредени туроператори да не се патуваат, да се избегнуваат и да се откажат патувањата. Посебно во земјите каде што е прилично расширен вирусот. Тука локално се уште немаме никаков ефект и за среќа наша и за среќа воопшто што нема дојде на тоа чудо тука. Немаме откажување. Од туристичката агенција Ариес, која од неодамна и со своја локација на Широк Сокак, велат дека блиските дестинации годинава се најатрактивни. Турција, Црна Гора, Србија, Грција, но имало интереси за Малта. Велат дека жените знаат да одберат кога се работи за нив и знаат да потрошат. Традиционално 8 март се продава, веќе одамна. Може би сите други празници некогаш нема да се погодат датумите, да не е викенд или нешто слично, да имаме помала заинтересираност и продажба, но со 8 март никогаш не е тоа. Или пак е причина што се работи за понежниот пол, кој знае многу добро да се организира, да се среди и да се одлучи за тоа патување, така да ќе ни се реализираат доста програми кои ги имавме планирано. Најбарани се по буџетните програми, да речем, да не велам ниско буџетните, заради тоа што толкав не е буџетот планиран, док е некаде стотина евра, но се продаваат и авионските програми, еве ќе одиме Малта, ќе одиме на повеќе други дестинации. Имаме уште по некое слободно место, заинтересираните можат да се јават во секое време и да не се плашат од вирусот, нас ништо не ни може. На прашањето колку мажите знаат да ги изненадат своите сопруги со понудените аранжмани и тури во европските метрополи, Митревски со одговор. За жал, битолчани не сме толку романтични, значи да издаиме ваучер па да го презентират дома така во некоја цвекенце, многу ретко ни се дешава. Едноставно тоа води класичен начин, еве можеш да се запишиш, да си одите со пријателките или од работа да одите на празникот. Како и да е, остануваат уште две недели за да се размисли каде и како ќе се одбележи 8 март. Меѓународниот ден на жената е светски празник што се одбележува секоја година на 8 март. Тоа е ден кога се одбележува борбата на жените за економска, политичка и социјална рамноправност со мажите.